Наместо бараната сума од 500.000 денари, фудбалскиот клуб од Согово ќе добие половина од овие пари како подршка од локалната самоуправа на Кочани за покривање на трошоците за котизација за влез во втората лига. Советот на општината го разгледуваше писменото барање што го доставило управата на клубот и едногласни беа констатациите оти успехот со пласман во повисок ранг на надпреварување треба да добие финансиска подршка. Председавачот на 63-та седница ова прашање дури го стави и како прва точка од дневниот ред. Дел од присутните во салата пак тоа го протолкуваа како обид да се прикаже заинтересираност за клубот по низата критики во јавноста дека локалната власт многу малку се грижи за спортот, а посебно за фудбалот. Во дискусиите на советниците имаше забелешки дека тие немаат доволни информации како работи клубот и колку пари му требаат за следното првенство. Ниту пак општинската администрација ги известува како ги распределува буџетските средства наменети за спортски активности. Досегашното нетранспарентно работење во многу сегменти во делот на општина Кочани или слабостите што ги има конкретно во секторот спорт не доведуваат до една позиција во која што не знаеме дали одлуката која што ќе донесеме сега ќе биде вистинска и ќе биде доволна за фудбалскиот клуб, бидејќи немаме релевантни податоци за целокупното работење ниту за сите фудбалски клубови, ниту пак имаме конкретен извештај за финансирањето од претходните години за кој клуб колку средства се исплаќени. На 60-та седница, кога работевме, јас лично побарав да ми се достави извештај кој клуб во Кочани колку средства добива. Јавно ветување добив од оваа говорница, до ден денес материјалот го немам. Зошто се кријат тие работи? Мора да бидеме транспарентни, мора да знаеме колку пари каде одат. Тоа се сепак пари на граѓаните. И овие пари, јас не верувам дека Осогово ќе ги залече раните. Меѓутоа е мала инекција во целиот овој процес. Меѓутоа да не застане тука. Првиот човек на општината рече дека навистина недостасуваат информации за тоа како работи клубот и колку навистина пари ќе му требаат за надпреварите во втората лига, но не се согласи со тврдењето оти советниците не биле информирани како се распределуваат средствата од буџетот што се предвидени за спортот. Не може да зборуваме дека немаме податоци, податоците ги имаме и податоците ги дадеме. Меѓутоа ние имаме во градот преку 10 спортски клубови. Тука се гимнастички, тука се младите кошаркари, тука имаме нов ракометен клуб, тука е боричкиот клуб, тука имаме други друштва, ги помагаме сите. Тука се училишните спортови, кои што исто така се од овој, кои што за мене се доста квалитетни, доста високи, на високо ниво. И потребно е, значи, така да го поставиме прашањето, да најпрво се стабилизира управата во фудбалскиот клуб, за да може да ја стегне вербата и во и кај граѓаните, сега ја има кај граѓаните, гледаме дека публиката се враќа на стадионот, меѓутоа да ја стегне и вербата во стопанството, во приватниот сектор. Значи сега повторно е крива управата на Осово. Господине градоначалниче, вие 8 години градите атмосфера на игноранција према сите спортови во Кочани. Со понижувачките 2 милиона денари, кои сега се може би 2 милиона денари на годишно ниво, меѓутоа имаше, да речеме, години на назад смешни или трагични милиони и 200 денари, вие сакате да развивате спорт. Значи, од тоа нема ништо. И сега, кога треба да општината помогне, тоа со сериозни, сепак сериозни средства, сега повторно вината на управата. Се согласувам дека може би општината, не може би сигурно, не може целосно да го финансира Осогово. Ама, да не сме ни до колена како општина, на општина Штип, сепак е понижувачки. А вие како градоначалник и двигателна сила во општината требаше да создадете атмосфера на доверба и сите луѓе од овој град да финансираат во спортот онолку колку што може. Трошоците што би ги имал фудбалскиот клуб Осогово за надпреварување во втората фудбалска лига, според грубите проценки изнесуваат меѓу 60 и 70 000 евра годишно. Тоа, според градоначалникот Димитровски, е превисока сума и општината ниту може, ниту пак според законските одредби смее да дава пари за директно финансирање на спортските клубови. На крајот од разгледувањето на точката, едногласно беше усвоена одлуката на кочанскиот фудбалски второлигаш да му се даде еднократна парична помош од околу 4000 евра.